Во Берово за прв пат почна да се организира Фит Камп, каде младите спортуваат, се релаксираат, се дружат. Во најновото издание на Малешнет ексклузив го имаме Гоце Мамучевски, кој е организатор на овој Фит Камп. Здраво на сите, јас сум Гоце. Јас сум велнес тренер. Мојата улога е да им помогнам на луѓето да, во зависност од тоа кој што има потреба, дали да намалат килограми, дали да постигнат некоја подобра физичка кондиција, да им помогнат во остварувањето на своите цели. Во врска со тоа, јас им изработувам програмна исхрана, значи работам лично со нив, настојувам да се запознаам лично со луѓето и на тој начин да им помогнам. Малку повеќе да ни кажете за велнес тренери. Велнес тренер е, значи, професија која што е малку понова, значи, во последниот век, значи, тоа е нов тренд, велнес професијата. Велнес тренер претставува тренер кој што се грижи како за фитнесот на луѓето, така и за нивната исхрана. Како што кажав, значи, исхраната е многу побитна од фитнесот, затоа што многу повеќе време ние одвојуваме во денот за да јадеме, отколку за да можеме да вежбаме. Затоа ние сме тука како велнес тренери да им помогнеме на луѓето да постигнат нешто подобро со своето тело и здравје. Што значи Фит Камп и што нуди Фит Кампот? Фит Кампот е место каде што можат да дојдат сите оние кои што се ентузијасти за вежбање, рекреативно вежбање пред се, значи не е нешто професионално, каде што преку забавен начин може да се постигнат некои одредени цели во фитнесот кај секој поединечно. Значи, работиме со секоја група на луѓе, работиме различни фит кампови, кај што луѓе можат да се приклучат и оние што никогаш не вежбале во животот, и оние што се активни спортисти, значи фит кампот може да се прилагоди на секој, значи во различни групи вежбаме и, значи, тоа е место каде што преку дружење, забава се постигнуваат одлични резултати. Од кај дојде идејата да се организира овој Фит Камп и која е целта? Идејата за овој Фит Камп дојде од потребата кај луѓето за поголема физичка активност. Значи, луѓето почнуваат да бидат свесни дека физичката активност е неизбежен дел од секојдневниот живот, за да имаат подобро здравје. Се наметнува тука и велнес трендот, бидејќи во последно време се во поголеми, значи, рамки се опфаќа зборувањето за здравје и за здрав и правилен начин на исхрана, за физичка активност. Од тука дојде идејата баш да се организира и овде Фит Камп. Фит Кампот веќе се организира низ Македонија и низ многу други држави години наназад. А целта овде е исто така да се поттигнат како младите, така и веќе повозрасните кои што немаат на кој начин да рекреираат, немаат на кој начин да преку физичка активност да бидат, значи, инволвирани во сето тоа, да имаат, значи, можност и тие да се вклучат заедно со нас, да им помогнеме, да вежбаат, да бидат физички активни и тоа е тоа. Колкава е заинтересираноста за овој Фит Камп? Заинтересираноста е голема. Многу луѓе сакаат да се физички активни. Пред се, значи, почнавме, значи, со малите, со помладата популација, но сега во последно време почнуваат и веќе повозрасните да се вклучуваат, така да заинтересираноста почнува да се зголемува. Како планираш да го организираш овој Фит Камп временски? Еднаш неделно или повеќе пати во недела? Па сега, за сега го организираме два пати неделно. Најверојатно така и ќе остане, затоа што сепак и луѓето кои што би доаѓале овде треба да имаат можност и време да дојдат и на правилен начин и на, значи, ефективно да го искористат сето тоа време. Започнавте со кампања Левел 10, па што ќе ни кажете за тоа? Тоа е нов проект што го организираме, Левел 10. Се состои од два дела. Едниот дел е, значи, фит кампот, вежбањето, а другиот дел е школа за правилна исхрана. На школата за правилна исхрана можат да се приклучат исто така сите кои што сакаат да научат за здрав и правилен начин на исхрана. На Левел 10 предизвикот трае 90 дена или 3 месеци. Во сите тие 90 дена ние ги мериме од почеток луѓето, значи, во каква состојба се, кога дошле на почетокот, ги мериме на шестата недела и на крајот ги мериме, да видиме каков напредок направиле. Овде, значи, секој може да се приклучи да направи левел 10 од своето тело, не левел 10, значи, секој да изгледа топ, но како што сака тој самиот. Како за него претставува левел 10, така да си дојде до таа форма, а ние сме тука да им помогнеме на сите што се заинтересирани. Да научат преку правилен начин исхрана како да се хранат и преку фит камп да можат да се физички активни.